Нови канти за отпадоци со цел учениците да навикнат на поголема хигиена и екологија и селекција на отпадот, обезбеди основното училиште Малина Попиванова како дел од активностите на училишниот екоотбор. Училиштето обезбеди и еколошки средства за чистење на подните површини, како и средства за прихранување и заштита на зелените површини и дрвца. Во нашето училиште се набавеја повеќе канти за селектирање на отпадот, селектирање на органско ѓубре, пластика и хартија. Исто така училиштето набави еколошки средства за одржување на хигиената во училиштето, како и еколошки средства за одржување на зеленилото во двор. Во тек се активностите за одбележување на 5 март, светскиот ден за заштеда на енергијата. Учениците и наставниот кадар кој е вклучен во екоотборот ќе организираат работилница на тема «Можеме да допринесеме за заштеда на енергијата». За таа цел учениците подготвуваат и драматизации и музички точки. Ќе бидат поделени и платнени торбички што ги изработуваат самите ученици со порака да штедиме енергија. На 5 март нашето училиште ќе го одбележи светскиот ден за заштеда на енергија со спроведување на една кампања «Штедиме енергија». За таа цел распишавме конкурс за ликовни и литературни творби на тема «Штедиме енергија». Менаџерскиот тим на училиштето, начело со директорот Ивица Цимбалевек, ги подржува активностите на екоотборот и инсистира секогаш да бидат доследно реализирани.